во Дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Општина Охрид финансиски ќе помогне на семејството Садик, чиј дом целосно изгоре во вчерашниот пожар. Во изминатите 4 години Општина Охрид издвоила 4,3 милиони динари за помош на 27 семејства чии домови биле опожарени. Да ја покажеме повторно хуманоста. Подготовките за одбележување на верскиот празник Богојавление Водици и Денот на рибарите се во тек и се одвиваат забрзано. Се со цел и годинава настанува да биде беспрекорно организиран. Струшкиот музеј доктор Никола Незлобински успешно ги реализира зацртаните активности за 2016 година. 59 работни идеи генерирани за 2017 за југозападниот плански регион. Секој ден во светот по 400 лица умираат од хепатитис. Високата стапка на смртност алармира дека е потребна глобална стратегија за борба со болеста со цел нејзино искоренување. Во Струга во теке зимски кошаркарски камп Солферино 2017 наменет за младите талентирани кошаркари. Во Дневников избор на останати вести од спортот, но и од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Охриѓани масовно се организираа да му помогнат на семејството Садик. Состанок на координативното тело за организација на Богојавление Водици. Над 50 лица починаа поради студот во повеќе земји. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме поопширно за истите во Дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Општина Охрид финансиски ќе помогне на семејството Садик, чиј дом целосно изгоре во вчерашниот пожар, која пеплоса до темел куќата на ова семејство. Градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски денеска беше во посета на ова семејство и изрази длабоко жалење за несреќата со која се соочија нашите сограѓани. Тој ги повика сите кои можат да помогнат за ова семејство повторно да има кров над глава. Изразувам длабоко жалење за несреќата со која се соочи семејството на господинот Мизафер Садик, истакна градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски при денешната посета на опожарената куќа на ова семејство. Семејната куќа која се наоѓа во населбата Карабегомала вчера изгоре до темел и ова семејство во најстудениот период од годината остана без покрив над главата. Општина Охрид, како и во сите други наврати, ќе реагира соодветно, потенцираше Бакрачевски. Веќе направен е записник од страна на противпожарната единица, состаната е комисијата за проценка на штети, која што ќе направи дополнителен увид и според записникот на противпожарната единица и од лице место. И веднаш ќе ги алармираме службите во Општина Охрид, пред се Одделението за финансиски работи, кои што ќе се повика на буџетот и на средствата кои што се доделени за вакви намени во годишниот буџет на Општина Охрид за 2017 година. И секако комисијата на Совет веднаш ќе заседава според предходно изготвениот записник од страна на комисијата за проценка на штети. Додека трае оваа постапка, важно е да најдеме привремено сместување. Општина Охрид не располага со собствен стамбен простор, но секако дека како сограѓани ќе се вклучиме во акција за комуникација со сите државни институции кои може да обезбедат стамбен простор, односно некоја просторија каде може да се смести ова семејство, додава Бакрачевски. Територијалната противпожарна единица од Охрид веднаш реагираше по доставената пријава. Причината најверојатно е во источниот дел на куќата, каде што е поставено грејното тело шпорет во оџакот.
Вели командирот на противпожарната територијална единица од Охрид. Со самото пристигнување на противпожарната единица, пошто пристапот и пријавата беше дека пожарот е на улица Даме Груев, интервенирано на таа страна и пристапено е на спречување на пожарот да се шири баш да ги зафати тие соседни објекти и што се гледа и на самиот опожарен објект кој што на господин Миза Врсадик од западната страна кровот е делимично останат, значи спречено ширењето на пожарот, што е и целта на интервенцијата на пожарникарите како тактика на гасење, спречување на пожарот, на ширење на пожарот и поставка на ликвидирање пожарот до жарището каде што бил. Од вкупно 64 интервенции на територијалната противпожарна единица од 1 декември до денес, 36 интервенции се интервенции на објекти во делот на оџаците, додава Прентовски. Апел, ние секогаш апелираме и сега, барем грејните тела и чадоводните спроводници и чумковите да ја чистат и во делот на приклучокот на оџакот во зидовите, да го изчистат сега во ова суво време, каде што има висок воздушен притисок. Со горувањето на дрвата и било кои материи кои што ги користат, посебно тие цврсти горива, е многу брзо. И затоа доаѓа до често палење на самите оџаци. Прентовски апелира до граѓаните да се користат грејните тела само кога граѓаните се дома. Инаку Општина Охрид во последните 4 години издвоила околу 4 милиони и 300.000 денари за обештетување на семејства при случај на пожар. Општина Охрид и охријани секогаш биле хумани. Во изминатите 4 години, Општина Охрид издвоила 4,3 милиони динари за помош на 27 семејства, чии домови биле опожарени. Дополнително издвоени биле половина милион динари за обештетување на семејствата настрадани од поплави, вели градоначалникот Никола Бакрачевски. Обештетени се и оние семејства кои настрадаа во поплавите и други елементарни непогоди со дополнителни 525 000 денари, повторно ќе кажам, за овие 4 години. А секако беа обештетени и оние куќи кои што настрада и пред 2013 година, за кои што беа составени записници, кои не им беа исплатени средства, така да исплатени се и тие куки, односно настрадани семејства кои што претрпеле штета пред 2013, 2012, 2011 година, кои што претходното раководство не смогна сили или не обезбеди средства да бидат оштетени. Така да ние и понатака стоиме отворено на нашите ставови, нашите принципи кои што сме ги етаблирали овие 4 години и сме спремни да помагаме на секое семејство кое што ќе биде погодено од елементарна непогода, било да е тоа пожар, поплава или било која друга непогода. Подготовките за одбележување на верскиот празник Богојавление Водици и Денот на рибарите се во тек и се одвиваат забрзано. Се со цели годинава настанот да биде беспрекорно организиран, вели градоначалникот Никола Бакрачевски. Денеска состанок одржа координативното тело за техничка организација на Водици 2017 година. Се надевам дека и годинава ќе имаме перфектна организација за Богојавление и за Денот на рибарите, затоа што ова е најголемата верска манифестација во Охрид и празник поради кој бројни туристи доаѓаат во нашиот град, вели градоначалникот Бакрачевски. Охрид и годинава ќе има беспрекорна организација за најголемиот верски празник кој го празнуваат охријани, Богојавление Водици и Денот на рибарите, вели градоначалникот Никола Бакрачевски. Тој најави дека состанок денеска одржа и координативното тело за техничка организација на православниот празник Богојавление Водици за 19. јануари и Денот на рибарите 20. јануари, кој од година во година станува се поголема туристичка атракција. Се надевам дека и ова година, како и минатата година, која што според проценките на очевиците, на граѓаните, на Охрид, на гостите, ќе имаме перфектна организација, техничка организација на овие два дена од престојните празници. Службите на Општина Охрид се максимално подготвени за реализација на ова манифестација и за техничка организација, знаете дека секоја година Општина Охрид ја презема техничката организација и координирањето со сите активности кои што се потребни за една добра организација и добро представување на Охрид во добро светло пред гостите, пред граѓаните и пред сите оние кои што сакаат да присуствуваат на ова и верска и во исто време туристичка манифестација. Бакрачевски потенцираше дека веќе се направени консултации со митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј
околу религиозниот дел на подготовките, затоа што за овој ден појдовна точка се религиозните чувства и затоа што ова е најголемиот религиозен празник во Охрид. Значи, со благослов на митрополитот, значи направени се веќе првите консултации како ќе течат подготовките. Во принцип ќе биде проследена истата она организација која што имавме во текот на минатата година, ќе бидат вклучени покрај општинските служби и јавните предпријатија, се разбира стандардно и сите оние здруженија, односно институции кои што постојано ни помагаат за организација на голем број манифестации во Охрид, тоа е пред се Црвениот крст, понатека Амфора од Охрид, секако Капетанија од Охрид, СВР Охрид и сите оние други институции. Градоначалникот ги покана и граѓаните масовно да се вклучат во организацијата, но и прославата на овие празници, но и туристичките работници да им излезат во пресред на барањата на најавените гости, затоа што Охрид е најпривлечна туристичка дестинација за водици и дека и годинава има најава за голем број туристи кои сакаат овие денови да бидат во Балканскиот Ерусалим. Охрид. Струшкиот музеј Доктор Никола Незлобински успешно ги реализира зацртаните активности за 2016 година. Оттаму велат дека до Министерството за култура веќе е доставена амбициозна програма за работа и за 2017 година, а кои проекти ќе влезат во националната програма за министерството ќе се знае до крајот на месецов. Струшкиот музеј Доктор Никола Незлобински успешно ја заокружи 2016 година според утврдениот план и програма за работа, вели првиот човек на оваа национална установа Милован Шутиновски. Се реализираа плановите кои беа од делот од програмата од Министерството, исто доста и реализиравме и од програмата, која што не беше дел од програмата на Министерството за култура. Значи, музејот е дел национална установа, дел од Министерството за култура, и најголем дел од програмата е финансирана токму од Министерството за култура. Програмата е реализирана во главном и дополнително плюс е други настани кои што ги организираше музеот. Најголем дел беше вклучен музеот во промоција на самиот музеј, на сите поставки кои ги имаме. Исто така беше дел на вмрежувањето, кој е доста значаен за нас на национално ниво, исто вмрежување на интернационално ниво. Во оваа насока, директорот на Струшкиот музеј потенцира дека и во изминатата година била остварена успешна соработка со организацијата УНЕСКО. Музеот Доктор Никола Незлобински е единствената национална установа во Струга, која истовремено го промовира целокупното природно и културно наследство, специфично за овој крај. Најчести посетители на музеот се учениците, но според директорот Шутиновски, се работи на долгорочна стратегија за да се привлекуваат не само учениците, туку и граѓаните, но и туристите кои ја посетуваат Струга. Тука може да дојдат и по часот по биологија, и по историја, и по македонски јазик. Тука е исто и галеријата Коджоман. Значи, бројни се можностите кои музејот ги нуди. Ние сме отворена институција и во овој дел планираме да ги привлечеме учениците, секако и професорите, со што би ја збогатили нивната програма. Тука, значи, не престануваме со учениците, но ова мрежа ќе ја шириме понатаму на сите училишта кои што се во Македонија, додека за туристите имаме изработено за туристичките агенции една нацрт програма која ја доусовршуваме заедно со нив, каде што еден дел од денот, односно една туристичка понуда која што ја содржи културните и природните богатства на Струга, че може туристите да ја видат во Струга. И годинава, како што велат од оваа национална установа, до Министерството за култура е доставена амбициозна програма од страна на сите оделенија на музеот и се чека повратниот одговор кои проекти ќе бидат вметнати во националната програма на ресорното министерство. 59 работни идеи генерирани за 2017 година за Југозападниот плански регион. Ова било одлучено на две планирачки работилници или два јавни настани каде учествуваа представници од сите сектори од Југозападниот плански регион. Нова година, нови проекти. Програмата за развој на Југозападниот плански регион, која што се изготвува на секои 5 години, во моментов работи по втората програма за развој, која што функционира од 2015 до 2019 година.
Оно што ќе се изгенерира, ево, например, за следната година, веќе се направени две планирачки работилници или два јавни настани, на кои што учествуваа представници од сите овие сектори кои што ги споменав, и генерирали се 59 проектни идеи за 2017 година, регионални, бидејќи постојат критериуми. Обштините си ги знаат своите локални потреби, меѓутоа, кога креираме регионален проект, треба да имаме минимум 3 општини со исти потреби. Лозановска додава дека парите за проектите за планските региони се од буџетот на Република Македонија, но и донаторски. Од националниот буџет се добиваат пари преку повеќе програми и министерства, но главната програма која што ги поддржува планските региони се програмите за рамномерен развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. А финалниот збор за конечно со кои проекти ќе аплицира центарот за следна година до сите овие го носат со одлука градоначалниците на седмица на Советот за развој. Југозападниот плански регион е еден од 8-те плански региони во земјава. Се протега на површина од 3340 километри квадратни, има 9 општини со 286 населени места. Од 9 општини 5 се урбани и 4 рурални. Досега во Југозападниот плански регион реализирани се низа значени проекти, меѓу кои мрежа за инклузивен регионален развој на Југозападниот плански регион, која што е одговор на предизвикот да се постигна целите од Националната стратегија за регионален развој, при што главниот фокус е насочен кон економскиот развој на руралните подрачја во Југозападниот плански регион. Беа реконструирани детските градинки во Охрид и Вевчани, пошто од енергетски неефикасни објекти, кои што многу тешко се загреваа и кои што имаа застарена и дотраена дрвена столарија и санитарни јазли во катастрофална состојба, се добија модерни и енергетски ефикасни објекти. Благодарение на Југозападниот плански регион добивме и Android апликација за туристичките вредности во Југозападниот плански регион. Android апликацијата е на англиски јазик и истата нуди детален опис на секоја атракција и можност за рейтингување, што ќе им овозможи на гостите да се информираат кои се најатрактивните локации во местата кои што сакаат да ги посетат. Секој ден во светот по 400 лица умираат од хепатитис. Високата стапка на смртност алармира дека е потребна глобална стратегија за борба со болеста со цел нејзино искоренување. Ова беше посочено на конференцијата на HepCor во Берлин, Германија, на која беа презентирани резултатите од истражувањата во 27 земји од Европа и Балканот, на која учествуваше и Хепар центарот од Битола. Од 6 до 10 милиони лица во светот секоја година се погодени од хепатитис. Во регионот на Европа во моментот 15 милиони лица живеат со хроничен хепатитис С, а 13 милиони со хроничен хепатитис Б. Секој ден во светот по 400 лица умираат од хепатитис. Високата стапка на смртност алармира дека е потребна глобална стратегија за борба со болеста. Со цел нејзино искоренување беше посочено на конференцијата на HepCor во Берлин, Германија, на која учествуваше Хепар центарот од Битола. На конференцијата беа презентирани резултатите од истражувањата во 27 земји од Европа и Балканот, со констатација дека постои сериозен јас во политиките на европските земји против хепатитисот, поради што е потребно да се изгради заеднички европски и балкански пристап за сузбивање на оваа болест. Најновата студија, за жал, покажа голема јас во донесувањето на одлуки од политичка страна, имплементација на самите подписнички држави на декларацијата за елиминација на хепатитот во Женева оваа година, каде што 194 земји подпишаја елиминација на хепатитот. Студијата тука покажа дека се појави тој јас и дека е потребна поголема ангажираност на самите држави во однос на оваа проблематика, за да не дојде до поголема трансмисија. Бидејќи во 21 век, каде што имаме толку современа терапија која е многу добра и за само 3 месеци овозможува елиминирање на овој вирус, таа терапија се уште не е доволно застапена во европските земји. А ако сакаме понатаму да спроведуваме елиминација, потребно е поголема ангажираност од повеќе институции. И во Македонија се потребни дополнителни напори за борба против хепатитисот, велат од Хепар центарот. Податоците зборуваат дека околу 1% од населението е погодено со оваа болест, но сметаат дека реалната состојба е полоша. Оттаму додаваат дека потребно е да се работи уште многу со цели во Македонија да се елиминира хепатитисот.
Во Струга во теке зимски кошаркарски камп Солферино 2017 наменет за деца од цела Македонија. Младите кошаркари до 12 јануари колку што трае кампот ја одржуваат кондицијата, но и ги усовршуваат техниките на овој спорт. Во хотелот Солферино во Струга се одржува зимскиот кошаркарски камп Солферино 2017 на кој учествуваат деца од државава кои тренираат кошарка. Друго кампов е зимски за меѓусезонскиот период, во период кога децата обично одмараат, се дома, без обврски, без училишни обавези, во време кога празнично и добро се хранат и се во топло, така да после празниците малку да ги раздвижиме и нозете, а малку и да се спремаме за вториот дел од сезоната. Децата во последно време според тренерот Димов се повеќе се заинтересирани да тренираат кошарка, бидејќи како што вели, овој вид спорт оди во нагорна линија. И на се повеќе млади деца, особено во академиите од Македонска Каменица, кои котираат добро и во лигите од Кошаркарската федерација, кои секоја година завршуваат во самиот врв, во првите четири, заинтересираноста на децата е многу голема и секој камп, секој учество се веќе се побројни, се во поголем број, се работи добро, така да се оди на добар пат. Учесниците на кампот се задоволни од тренинзите што ги одржуваат во Струга. Вела дека како млади луѓе, освен за напорните тренинзи, им останува слободно време и за други активности. Овде е одлично, тренираме се, учиме нови кошаркарски техники, се шетаме, забавуваме, овде се спремаме напорно со физички подготовки и ќе ни користат за понатамошните утакмици во натпреварањето, во лигата. Одлично искуство е, се стекнуваме со нови кошаркарски техники, се забавуваме, се дружиме. Тренинзите на младите талентирани кошаркари се одржуваат во опремена спортска сала со современа опрема прилагодена за деца на возраст од 6 до 16 години. На зимскиот кошаркарски камп Солферино 2017 учествуваат 50 на деца од Кавадарци, Македонска Каменица, од Кочани и од Виница. Организатори се кошаркарскиот клуб Фени Индустрија од Кавадарци и баскет камп Академијата од Македонска Каменица. Во дневникот на Одва следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на О2 телевизија ви посакува пријатно попладне.